Ден почитувани, започува на новото издание на емисијата 0 плюс месеци на телевизија Телма. Денеска ќе зборуваме за раниот пубертет кај децата кој настапува во период кога тие не се ниту психички ниту физички спремни за промените кои што следат. Како се диагностицира оваа состојба, кои се причините кои што доведуваат до неа, за сето ова подетално денеска ќе зборуваме со професор доктор Миријана Кочова, шеф на одделот за ендокринологија и генетика при Универзитетската клиника за детски болести во Скопје. Добре ни дојдовте. Добар ден. Возрастната граница постојано се намалува кај децата кога станува збор за пубертетот. Зошто е тоа така? На која возраст денеска настапува пубертетот кај децата? За пубертетот постојат прилично строги граници кога е нормално да се појави. Постои низ вековите, постои еден секуларен тренд, значи постои еден тренд се порано да се случува пубертетот и најверојатно нема точни докази, меѓутоа се смета дека причината е по доброто телесно созревање и пораното телесно созревање, бидејќи за да настапи пубертетот мора да постои одредена зрелост и на коскениот систем и на body mass индексот и така натаму, сето тоа знаеме денес со подобрените услови за живот и со подобрата исхрана, дека навистина настапува порано. Меѓутоа, ако зборуваме за дефиниција, се уште, иако постојат динеми, дефиницијата за тоа кога зборуваме за предвремен пубертет, се уште се подеднакви, значи за девојчињата, тоа е ако се појават пубертетските знаци, секундарните полови белези пред 8-та година, кај машките деца, ако се појават пред 9-та година. Значи, постои оваа разлика, меѓутоа, значи, не е изменета, иако, како што кажав, постојат веќе мислења дека и 7,5 години не е претерано рано за девојчињата да се влезе за пубертет, за разлика од машките, каде што е стриктна оваа граница. Така. Кои се првите знаци дека настапил предвремениот пубертет? Еве сега споменавте тие што се полови карактеристики, дали тоа е првиот знак? Првиот знак е може да биде различен на предвремениот пубертет, затоа што предвремениот пубертет може да настапи од различни причини. Ние знаеме дека пубертетот е главно регулиран од хипофизата, од нејзините хормони, односно почетно од хипоталамусот кој што делува врз хипофизата, значи тоа е штитната жлезда, тоа е жлездата питуитарната жлезда, нели? И таа жлезда практично е оној диригент кој што понатаму ги стимулира и овариумите и тестисите за да подпочнат знаците, првите знаци за пубертетот. Меѓутоа може да се случи од надбубрежната жлезда, бидејќи надбубрежната жлезда значајно учествува во појавувањето на некој од секундарните полови белези. Така што ова што ме прашавте зависи од каде почнува пубертетот. Вообичаено е кај девојчињата да почне со така наречената теларха, односно зголемување на градните жлездички, и тоа почнува, може да почне во било кое време, ние знаеме дека пубертетот може да почне од раѓање па се до времето кога му е нели за да настапи. Нормално почнува така, па потоа се појавуваат другите знаци како што се влакнавоста, нели, кај препоните, понатаму со созревањето, со појавата на женскиот фенотип, со формирање на струкот, со формирање на оној женски изглед кај девојчињата, нели? И се до потполното созревање на јајниците и на целата оска кога започнува менструалното крварење. Тоа е нормалниот централен, го викаме, пубертет, бидејќи е централно диригиран. Понекогаш кај некој девојчиња тој е придружен со надбубрежниот пубертет, кај секое дете, меѓутоа понекогаш може да почне од надбубрежниот пубертет и тогаш ќе почне само со влакнавост, нема да има градички, ќе има влакнавост, ќе има забрзано растење, нели, ќе има забрзано коскено созревање и тоа исто така може да се должи на патологија која што се случува во надбубрежната жлезда. Дали тука сега зборуваме за лажен предвремен пубертет? За нормален, не, за нормалниот пубертет, меѓутоа предвремениот пубертет, тој е вистински предвремен, тој ги следи овие правила. Так. Значи тој може да почне на едниот од овие два начина, кај девојчињата, а ако зборуваме кај машките пубертетот прво почнува со пораст на гениталиите. Значи прво почнува да се зголемува волуменот на тестисите, па после тоа почнува појава на влакнавост, растење на пенисот, појавата на најпоследните знаци се појавата нели на брадата и на продлабочување на гласот. Меѓутоа, еден многу ран знак за пубертетот и кај машките и кај девојчињата е забрзаниот раст. Забрзаното растење. Сите овие знаци се јавуваат и кај предвремениот, само што се случуваат многу рано. Така.
веќе споменав дека има лажен предвремен пубертет и вистински предвремен пубертет. Која е разликата, како се разграничуваат овие две состојби? Како се разграничува? Значи зборуваме за предвремен пубертет тогаш кога имаме патолошки настанат, хормонски настанат предвремен пубертет. Изборуваме за оно што го викате вие ран пубертет, тоа е ран пубертет, тоа е нормален пубертет кој што настапил малку порано од нормалниот и ние сите знаеме дека динамиката на пубертетот во различни семејства е различна. Имаме семејства кои што влегуваат во пубертет, да кажеме, веднаш после 8-та година и може да трае подолго, може да трае пократко. Меѓутоа имаме семејства каде што пубертетот не ни почнува до 12-та година, Така да имаме значи таа варијанта. Меѓутоа, ран пубертет, тој не е патолошки. Кај раниот пубертет, ние практично имаме нормален хормонски наод, само што почнува, да кажеме, кај девојче може веќе на 9 години да почне добар развој на градите, да забрзано се и на 10 години детето да почне да има нормален циклус, што е рано, меѓутоа, сето друго е и висината е нормална во граници на нормала. Додека предвремениот пубертет, тој е поврзан со хормонска стимулација пред времето кога му е време. Тоа значи дека еве некои девојчиња на 2 годишна возраст се забележуваат градички појава на градни жлезници. Дали е тоа веќе предвремен пубертет? Дали се тоа знаци на предвремен пубертет или пак не мора да биде? Честопати се, но не мора. Значи може да бидат, но не мора и затоа постојат многу добри тестови со кои што ние можеме и обично ги разграничуваме затоа што постои третман за предвремениот пубертет. Можеме и да кажеме зошто тој се случува и зошто го даваме подоцна. Меѓутоа, значи бидејќи постои лекување, ние мора да разграничиме кога ќе ни дојде детенце со градички, со жлездено ткиво на градичките, да разграничиме дали се работи за вистински предвремен пубертет или се работи само за така наречената телаха, за појава на градички која никогаш таму нема да продолжи во појава на другите знаци на пубертетот. Што е разликата? Разликата е, кажавме, хормонска. Значи, ова детенце кое што има градички, кои што не се поврзани со предвремениот пубертет, ке има нормални хормонски анализи, нормални стимулациони тестови, ке нема забрзано растење, ке нема забрзано окоскенување. Додека, децата кои што имаат вистински предвремен пубертет, имаат знаци и клинички, и биохемиски, кои што ни укажува дека пубертетот на вистина е отпочнат. И тоа е прво, растењето е повисоко од колку што е во семејството, значи кога ќе го ставиме на кривата на растење, има забрзано растење, има значајно зголемување на жлезденото ткиво, на градичките, понекогаш има и појава и на влакнавост, значи кога ќе дојдат на консултација, понатаму има забрзано окоскенување, значи зрелоста на коскениот систем, ако детето има 2 години може да биде 4, 5, 6, што значи дека му го скусува времето за растење, па овие деца остануваат многу ниски подоцна затоа што нема доволно време, значи коскениот систем е тој што го диригира растењето и конечно имаме хормонски анализи кои што ќе ни кажат дека детето е во пубертетски стадиум. Доколку се работи за псеуд, односно лажен предвремен пубертет, дали во тој случај се прави рестрикција само на исхраната кај детето? Што треба да се отфрли од неговото мени и каква улога има храната всушност во појавата на оваа состојба? Значи, оваа состојба е многу проширена и една од честите консултации во ендокринолошките амбуланти, затоа што нормално дека секој родител ќе се засекира кога детето ќе појави градички во раната возраст, нели особено кога тоа се случува пред 6-та, 7-та година. Обично тогаш се многу загрижени родителите. Меѓутоа, тоа може да се случи веднаш уште во раната доенечка возраст и така натаму. Се случи бебињата да бидат родени, кога ќе се случи ограничењето, тоа е обично поврзано со хормонскиот статус на мајката. Обично се случува почесто кај жени кои што примале хормонска терапија за одржување на бременост и така на тоа се хормони, нели, кои што практично предизвикале оваа состојба. И оваа состојба е транзиторна, преодна. Значи, таа се завршува релативно бргу, спонтано се завршува. Додека кај оние дечиња кои што ќе почнат после првата година со појава на градичките, тука е многу важно да расчистиме дали се работи само за градички или е почеток на вистинскиот пубертет. Затоа ние тука често пати правиме хормонски тест, кој што ни покажува дека детето е предпубертетско, тогаш сме мирни, знаеме дека не е вистинскиот централен предвремен пубертет, туку се работи само за стимулација на жлезденото ткиво и тоа тогаш практично тогаш советуваме и диетални промени. Зошто? Затоа што денес знаеме учеството на некои фактори од околината, некои се прехранбени, други се од други од амбалажа и така натаму, за кои што постојат веќе се повеќе докази дека се слични по својата структура со естрогенските хормони.
И тие можат да го ангажират рецепторот, да го имитираат и да предизвикат почетно покачување на градичките, меѓутоа не се толку силни за да го направат целиот и нема и другите хормони што се неопходни за пубертетот. И практично кај овие дечиња ние препорачуваме прво рестрикција за она каде што знаеме дека вакви, да кажеме, постојат субстанци. Тоа се пилешкото месо? Пилешкото месо секако, пилешкото месо и тоа ова месо кое што е индустријско пилешко месо. Инаку она што е хрането без концентрати, така, и без хормонски, нели, затоа што, нели, живината обично се храни со, за да се множи, за да дава јајца и така натаму, прима хормони, кои што хормони многу значајно се излучуваат во подкожното ткиво на пилето, нели, на птицата, и ние практично кога честопати правиме супа, тоа сите хормони паѓаат во супа, дечињата им даваме супа, нели, и така натаму, така овие ги прво превенираме работи, значи да не примаат многу јајца. Јајцата се многу корисни за децата, поготово во раната возраст. Меѓутоа, ако е можно да тие бидат природни или пак да се разречи нивното давање, а супите да практично се прават од веќе комплетно олупено пиле, нели, така, да, значи, кожата да се извади и да се дава белото месо кое што многу помалку содржи хормони, меѓутоа пилешкото месо е многу добро и здраво, нели, за децата, но со овие рестрикции. Сме имале ситуации да се смири целата состојба. Меѓутоа, не постои некоја студија која ќе ви каже дека точно затоа што они прекинале, значи затоа што голем дел од овие деца и спонтано градичките исчезнуваат. И ако не се придржуваат на таа храна, тие практично исчезнуваат, затоа што тоа е една динамика која што се уште бара понатамошни разјаснувања, а нашата загриженост е само во тоа што ќе се случува подоцна, дали овие деца кои што покажуваат ваква симптоматологија на градичките, дали некогаш подоцна во текот на возрастниот живот ќе имаат некои проблеми со гради. И сакала да ве прашам и во однос на дебелината, дали е таа ризик за појава на предвремен пубертет или само за појава на ран пубертет? Дебелината е, ризик, односно дебелината е поврзана, да кажеме, тоа е некој ризик значаен, не, меѓутоа е поврзана со порано отпочнување, со раниот, не со предвремениот пубертет. Она има тука една доста ризична категорија која би сакала да ја споменам, а тоа се дечиња кои што се родени мали за својата, кои носени, доносени, значи родени во 39-та, 40-та недела, нели, меѓутоа се родени со мала тежина која што е под 2,5 килограми, и тие дечиња кои ќе се поправат, тие се склони кон дебелење, ризично дебелење, и се склони кон порано почнување на пубертетот, кој што од една страна им ја намалува завршната висина, нели, меѓутоа и плюс дебелењето си ги има и сите други карактеристики. Но глобално земено, крупните деца исто така, оние кои што се крупни со висок боди мас индекс и со високо масно ткиво, тие имаат и позабрзана окоскенување, рековме дека од окоскенувањето зависи почнувањето на пубертетот, и тие порано почнуваат со својот пубертет. Има некои најнови студии кои кажуваат дека 2-3 сантиметри губат од својата висина ако не би биле споредени со своите здрави, нели, кои не се дебели врсници, меѓутоа не е тоа значајно клинички, значи кај дебелите деца. Они почнуваат малку порано со пубертетот, меѓутоа тоа е ран, обично ран, не е предвремен. Ај тука веднаш после 8-та година ќе влеза со пубертет. Има една категорија која што е лажен предвремен пубертет, која што е почеста кај дебелите деца, а тоа е појавата на влакнавост, и тоа во лабиичките, значи во надворешните гениталии, која се појавува кај дечињата некаде обично меѓу 5-та и 6-та година, и тогаш родителите нормално се многу загрижени дека ќе се случи вистинскиот пубертет, дека детето ќе добие циклус и така натаму. Кога ќе ги направиме сите анализи, се во граници на нормала. Но оваа категорија има неколку ризици, значи може да се работи за сосема обична стимулација која нормално ќе се вклопи во пубертетот. Може да се работи за надбубрежно засегање, затоа што надбубрежната жлезда го контролира влакнавоста главно, нели? Тоа е второ што се обидуваме да го исклучиме во таква ситуација, и може да се работи за далекосежни последици кои ќе се појават од типот на полицистичен јајник. Така да овие деца ги следиме, меѓутоа обично нема за нивната состојба некоја терапија медикаментозна, освен ако не е надбубрежната жлезда. Кога зборуваме за вистински предвремен пубертет, дали кај децата се случуваат само физички промени или настапуваат и психички? Дали предвремениот вистински пубертет во целост наликува на вистинскиот пубертет?
Има, ова е одлично прашање, затоа што и тоа е се уште за нас, да кажеме, енигма, затоа што вие го имате вистинските знаци на пубертетот во оној момент кога ќе почне хормонската стимулација. Па ние кај овие дечиња имаме либидо, имаме опасност да бидат напаствувани, затоа што имаат либидо. Нели? Понатаму, во однесувањето, често пати се приметуваат големи разлики. Например, имаме, да кажеме, много интересно кај машките деца, кога едно мало дете ќе оди и ќе штипка возрастна особа или ќе кокетира. Нели? Да. Значи, тие имаат либидо и тоа е практично сосема јасно дека они ги имаат сите и имаат способност дури да забременат, која ќе прочитат, например, ако се нападнат дека 6 годишно дете родило дете, тоа е дете со предвремен пубертет, нели? Сигурно, нели? Или на 8 и 9 години и така натаму. Значи, ја имаат целата функционалност на еден пубертет затоа што хормоните се тука. А колку време трае предвремениот вистински пубертет? Исто како вистинскиот пубертет, колкаво е време траењето доколку не се третира? Ако ние не го лекуваме, ако не го лекуваме, тоа денеска не можеме да го исконтролираме, нели? Меѓутоа имаме ситуации, имаме тоа се оние жени кои што се многу ниски, кои што имаат и деца кои што ги родили, кои што почнале со циклусот некаде на, значи тој трае. Нема детето на година дена да добие, може, ама нема обично да добие циклус во тој период. Значи може да добие некаде после 6-та, 7-та година и така натаму и се уште малку да расте и да стигне некој висин, затоа што пубертетот самиот го забрзува растењето. Значи, меѓутоа тоа се доста ниски индивидуи како возрастни, с депасте, значи рано затворени се епифизите кај нив и тој трае неколку ако не ги лекуваме. Меѓутоа ние во денешно време практично немаме такви случаи кои што не ги лекуваме и родителите се известени, информирани и така натаму и ние практично почнуваме терапијата веднаш кога ќе поставиме дијагнозата. Колков бил најмалиот пациент со кој што година, сте дена, 9 месеци. Година, дена. А колку пациенти со предвремен пубертет има во Македонија? Во Македонија ние во секој момент лекуваме, значи тоа значи вистинскиот го лекуваме пубертет со терапија. Имаме во секој момент некаде помеѓу 35 и 45 пациенти. Меѓутоа ако земеме на годишно ниво, значи количина бројот на појавените деца е различен од година до година. Така на пример имаме некој во една година ќе имаме 5 деца, во друга ќе имаме 11, меѓутоа просекот кој што сме го правеле така во 10 годишен период околу 7-8 деца годишно ново дијагностицирани. Разбира, тие се придружуваат на оние што се веќе лекувани и на оние кои што ќе исклучиме терапијата. Така да бројката е стабилна, некаде околу, ви реков, околу 35-40, во моментов околу 30-на се деца кои што се лекуваат. А во што се состои терапијата? Хормонска терапија примаат? А, терапијата... На што влија таа терапија, всушност? Значи, за да ја објасниме терапијата, мора да кажеме како всушност се случува пубертетот. Пубертетот се случува од на нивото на хипоталамусот, значи над хипофизарниот регион, кога почнуваат кратки пулсеви на хормони. Значи, тоа се краткотрајни излачувања на хормони. И тие краткотрајни излачувања предизвикуваат пулсеви од хипофизата на стимулативните хормони. И затоа, значи, јајникот или тестисот ќе реагира само на почетните, значи започнување на пубертетот мора да има пулсеви. Го има, па го нема хормонот. Го има, па го нема. Тоа се пулсни такви излачувања. Терапијата ние како ја спроведуваме? Даваме депо на стимулаторот. Значи, терапијата е, како да речам, она што не би го очекувале така, да биде. Така, не би очекувале, абсолютно, ми изненадивте се, ако ми кажавте. Да, го даваме стимулаторот, стимулаторот од хипоталамичниот стимулатор го даваме и тој ги држи нивоата високи, заради што ниту овариумот, ниту јајникот нема да излачуваат хормони. Штом ќе се постигне концентрацијата, тие не излачуваат, затоа што се осетливи на пулс, на покачувањето. Штом стои цело ниво, нема да излачуваат и практично ќе се спречи понатамошното напредување на пубертетот, меѓутоа она што е поважно, градичките скоро комплетно ќе исчезнат. Значи, имаме и големи градички, ќе се повлечат. Значи, остануваат влакнавоста, не може да се повлече доколку постоела, нели? Ќе се забави коскеното созревање, така да во растот ќе добиеме сигурно нормална висина ако навреме почнеме да лекуваме, нели? Ќе се смири либидото. Значи, ние имаме на пример дечиња кои што имаат предвремен пубертет, кои што имаат други проблеми, кои што имаат малформации на мозочното ткиво и кои што имаат и проблеми во развојот, во психомоторниот развој. Кај нив поготово го даваме за да може да бидат контролирани, затоа што се многу агитирани, се однесуваат пубертетски, нели, таа нервоза, таа агитираност е доста изразена. Кога ќе се прекине терапијата? Кога педиаторот ќе одлучи дека е време да се прекине, дали
нормално продолжува тога што се развива пубертетот? Педијатарот сам не одлучува за прекинување на терапијата, затоа што пубертетот е многу една, и меѓу другото и психолошка категорија, така да секогаш одлуката е практично заедничка со семејството. Значи, ние очекуваме да детето достигне и одредена емотивна и психолошка зрелост за да може да влезе во пубертетот. Кога ја прекинуваме терапијата прекинуваме индивидуално, повторно заради овие ситуации, меѓутоа некаде до 10,5 години скоро секое дете ја прима и тогаш го пуштаме да влезе во нормалниот. Зборуваме сега за девојчињата. Машките воопшто не ги спомнавме, нели? Значи за девојчињата зборуваме. Тие се 23 пати почесто засегнати со овој проблем во споредба со момчињата. Зошто се тие поосетливи на промена на хормоните? Зошто се поосетливи, тоа ние практично немаме некаква, затоа што ние не ја знаеме и ден денес генската физиологија на пубертетот не ја познаваме. Се правеа многу анализи, кис, пептини и многу други стимулатори, меѓутоа ние денеска не го знаеме тригерот на пубертетот. Кој е оној, кога, кој што. Значи, знаеме што мора да биде исполнето, body mass индекс, коскена зрелост, ама не знаеме кој е тој што ќе каже сега почни да излачуваш пулсеви, нели? Значи, се уште го немаме. И така да не знаеме што се случува кај машките, а што кај девојчињата во однос на почнувањето на пубертетот. Меѓутоа, оно што сигурно го знаеме дека пубертетот кај машките е многу поразличен отколку кај девојчињата. И знаеме дека кај нив околу половината имат органска причина. Тумор, така, хипофизарни проблеми и така натаму. И кај нив терапијата заради тоа е сосема поинаква. И сега, значи, зборувавме за кога ја прекинуваме терапијата. Ние ќе ја прекинеме терапијата кај девојчињата, тука 10,5, кај некој девојчиња 11 години, ако детето е многу ситно и незрело, понекогаш и 11,5 години. И ќе го пуштиме во пубертетот. Пубертетот продолжува после 3 до 6 месеци со својата нормална стапка. Значи, 3 до 6 месеци трае оваа супресија после терапијата со хормоните и они си почнуваат и влегуваат во нормален пубертет. И тој пубертет го завршуваат сосема нормално затоа што си имале на почеток, нели, нормален систем за пубертетот, нели? И они си влегуваат во пубертет и го завршуваат нормално. Има мали дилеми околу тоа, девојчињата ќе имаат обично регуларен циклус, обично ќе бидат фертилни, меѓутоа имаме еден проблем во самото давање на терапија, а тоа е дека прави известна склоност за дебелење, односно за покачување на body mass индексот, и нашиот пристап е да многу редовно ги советуваме, ако приметиме, пошто редовно ги следиме, во месечни интервали се дава терапијата, значи секогаш ги следиме и гледаме да каков е body mass индексот и ги предупредуваме да не се случи тоа, затоа што тие што ќе се здебела, тие се кандидати подоцна, некој од нив, 1% мал, за појава на полицистичен нерв. И сосема накратко, пред самиот крај на емисијата, би сакала да ве прашам и за ризиците од раниот пубертет во однос на возрастните, кои ќе пораснат, кои ќе бидат возрастни, дали порано ќе влезат во менопауза, дали има некои такви проблеми? Такви, значи, обично се постои тоа уверување дека колку порано ќе почне пубертетот, толку порано ќе почне менопаузата, за тоа не постојат цврсти докази. Значи, нема некои такви испитувања кои што, затоа што оваа терапија сепак, иако е доста години давана, нема толкава, да кажеме, стаж за да знаеме точно што се случува кај во доцните години, нели? Меѓутоа, не би требало доколку навреме сме го фателе пубертетот и доколку навреме сме ја завршиле терапијата и доколку сме ги избегнале сите овие моменти кои што ги кажавме, се очекува да имаат еден нормален развој, нормална фертилност, па и нормална менопауза. Доктор Кочова, ви благодарам што бевте дел од 0N+. Навистина, на еден интересен начин ги објаснивте сите аспекти со предвремениот, па и раниот пубертет кај децата. Благодарам и на вас. Ви благодарам и вам што не следевте со внимание. Се гледаме секој работен ден во редовниот термин емисијата од 12 до 12.30 во рамки на утринската на Телма. Пријатно!